Вардар по вторпат во последните три години најдобриот ракометен клуб во Европа. Ракометарите на Вардар на херојски начин, со две големи победи над Барселона во полуфиналето и Веспрем во големото финале, повторно му се радуваат на најпосакуваниот трофеј. Љубителите на спортот веќе трет ден пулсираат во ритамот на ракометот. Во овие еуфорични мигови, најголемите симпатизери на црвено-црните сепак страхуваат за еднината на нивниот миленик, кој посебно сезонава се соочува со големи финансиски проблеми. Од Келн пак пристигнуваат надежи дека Вардар и понатаму ќе биде конкурентен со најдобрите клубови во Европа. Собственикот на Вардар Самсон Енко синој ќе им влева искра надеж на фановите и најави дека веќе започнале подготовките за третата европска круна на Вардар. Во изјава за Гол МК тој порача: Вардар треба да работи за четврта титула. Доколку ни нашол помошт, ја принуден сам да инвестирам и продолжувам тоа. Лошата финансиска состојба веќе предизвика и заминување на голем број на ракометари. За сега е сигурно дека во новата сезона европскиот шампион ќе биде послаб за најкорисниот ракометар на завршницата во Келн, Игор Карачич, кој се договори со Хелце, за Джинот Криштопанс, кој подпиша за Пари Сен-Жермен. Октоподот на голот Милосављев ќе игра во Фуксе Берлин, а Мораеш и Киселјев постигнаа договори со Веспрем, односно Чеховски медведи. Слично како Самсоненко размислуваат и ракометните легенди и ракометарите. Најдобриот ракометар на турнирот во Келн, Игор Карачич, емотивно испрати силна порака до сите надлежни за еднината на клубот. Надам се да ќе Вардар обстати, да ќе Вардар се извучи за овие ситуација, да ќе најде право решение со владом, со политиком, и дел штета. Каква би тоа држава била, какви би то луѓе били кога би пуслил овакав еден проект. Ово чудо, овај амбасадор македонски, амбасадор балкански цели да пропаде. Знаеме што ќе биде у Скопје, ама знам дека не се спремни. Ќе биде страшно лудило, ќе има многу луѓе на плоштати. Ја бих тел да не заврша овој сезон, да трае још боле, затоа што свака утакмица со овој дечки, тој е како живеш со ми. Вардар и понатаму останува во европската елита, смета еден од тренерите на Вардар, легендата Аце Станковски. Ете, ја мислам дека ќе се најдат луѓе да му помогнат на председателот Самсоненко, човекот што го направи вако Вардар и што сака уште една титула да доси Вардар во Лигата шампионите, односно да сиде на таа трета титула. Мислам дека Вардар има добар и младински погон, што за 2-3 години може да дојдат до израз оваа работа со тие младински категории. Меѓутоа, се уште треба Вардар да го задржи ова ниво на надпреварување. Нашата спортска гордост Вардар и годинава покажа дека заслужува уште долго да биде меѓу најдобрите екипи во ракометна Европа.